Не, одлично, навистина малку не раздвижи во студиото и убаво ни е на душичката кога имаме вакви весели ритмови кои што на некој начин не раздвижуваат. Како е во Битола, кажи ни? Да ти кажам право, и Битола е снежна ептен, па дури и јас во бело соблеков од чотака некако ми дојде ептен снежен момент. И ние дека сме малце на повисок овде на Байрон и ептен снежна идила, да речем. Замера. Виктор, ти посакуваме се најдобро и ти посакуваме, барем еве јас лично кажувам, дека гласав за тебе. Гласањето е до 4 февруари, нели до петок, но она што најмногу ме поттикна беше ритамот и енергијата со која што настапуваш во спотот, секако и со твојот глас. Јас верувам дека ти ќе бидеш победникот кој што ќе ја представува Македонија на Евровизија. Би те запрашала најпрво од каде дојде идејата, како дојде прво до ваков ритам? Од каде дојде целата иницијатива за оваа песна? Па искрено ти кажам, многу ми беше чудно, не го очекував ова дојчин. Ми се јави, ми вика, слушай, имам една забегана ствар направено. Ептен е така, вика, забегана е скрос и ми треба некој лик и само на тебе ми текна. Викам, фала ти брат, многу те почитувам за ова, што ме клаваш во таа категорија. Ама, не, реално, ојдов во студио и очекував дека ќе биде нешто како и се останато до сега што е направено во Македонија. И ко почна си вози музичето, викам, аха, добро, ајде. И влезе приказната, ми раскаже каква идеја има за текстот. Му влегов јас битолски малце, му го подсредив, да речем, му додадов малце шмек по денешен, пошто му е од поодамна замислена песната. И некако се поклопи се, за 15 минути го допишавме, го седнав, мислам, влегов во студио, го снимив. И толку беше приказната, писам, некако ептен си легна цела музика и ептен се видов буквално во моментот на сцена кај што сум таму. И многу ми направи кеф и вика, мора да оди. Иначе не планирав да се пријавам, имав некои песни, ама некако ова ми го зеде она иманието и реков мора да го пуштиме. Велиш за оваа песна дека ние сите сме Супермен, иако подсетува насловот на еден лик, сигурно сите оние кои што се на твоја, на моја возраст, па и на возраст на Горде се посоветуваа со тој лик со Супермен, но мене лично оваа композиција многу, барем така денсерски, ми наликува на Гангам Стайл, вака која ќе ја слушнам, или пак на некој ритам, еве да речеме, од ако ти текнува тебе од Верка Сердучка од Украина кога се појавија во 2007 година. Да. Види, тој е стилот на музика е тој. И ако видиш, ако ја земиш пример, не знам, еве цела хаус, цел стил на хаус музика или техната или било кој, тие се сите слични едни на други, пошто цел тој стил, уствари сите тие стилови се засноват на еден технички, на еден ритам, ист во сите. И само одредени сегменти ги прават различни. Така и ова наликува на тие некои хитчиња што беа едно долго време. Меѓутоа музички, иако луѓе велат деме кау ова она копија, јас музички нема ништо исто во приказните, баш и кому ко ми ја пушти дојчин го правахме муаветот, му реков одма. Да знаеш дека ќе има ваков муавет, ама вика нема ништо онакво, пошто јас лично го видов проектот и викам знам дека нема, ама да знаеш дека тој ќе види муаветот, ама убое да се збора, пошто тие се сепак, мене ми е ќеф, поти тој е сепак светски хитој се тие, значи хитој што направа човек што не ни збора, тој може збор англиски, ама нема еден збор англиски во песната, му ја направија хит неверојатен. Така, замисли сега, ти и бака зборуваш, и во песната зборуваш, бум, бум, лайк, шейк, таму и играш, и замисли и ти да бидеш славен како него. Абе, не мора како него, ама поентата беше сите зборови во песната, значи луѓето сваќат многу буквално, застанати се многу сериозни во музиката, и сваќат се буквално што ќе се рече. Значи, музиката не е направена за да се сваќа буквално. Немаш ти буквално сватиш, можам да одам, можам да зборам. Знај мека моја, еве, уста не затварам. Муавето е, треба да сватиш нешто како забава, знаеш, треба му даиш
да му дадеш како се вика да, да го осетиш битот и да, да уживаш со нештото. Не, да, му не дай, направено, да му дадеш душа. Да, не е направено за, за да се комплицира, направено е за да се ужива, да се, да се, да се расположи човек. Добро, и, ме, ме интересира, еве, текстов кога го, кога го виде на, на прв поглед, заедно со, со музиката, како ти изгледаше? Много беше смешен, брат, да ти кажам, да, тоа ми се бенди се уствари. Е, добро, е, е, добро, ајде, ајде да чуеме како, како, ти, како ти го пееш без, без ова музика, малце, да чуеме како изгледа, еве, бака. Ке ти го испевам само да ти кажам е, еден момент, пошто Дојчин уствари го напиша текстот, а не знај баш англиски. Мислам, знае англиски, разбира, ама никогаш него не го спорал. Имаше многу, многу нејасноти во текстот тогаш, и шо морав јас да ги попрам, и зато уствари, така уствари влегов во текстот, иначе е негово дело цел. И барал, барал да биде, го правил а, да бидат некои барал интернационални збори, што без разлика од кај си дали збораш англиски, ќе ги сватиш. И тоа е многу окей момент, знаеш, луѓето го сватят многу вака некако, ама тоа е многу окей момент, оти кога ги користиш интернационални збори, технички ги внесваш сите во приказна. И са, не дека има некоја посебна приказна во целина како текст, ама кога ќе видиш вака песната, ти дава некоја, некоја онакво дека... Ама и, ама, ама и кога ќе те видиме тебе тука се боксуваш сам, кажуваш ваму, таму, на, на, на лирикот и ептен издеку, нема ни потреба да направиш некој посебен видеоспот за оваа песна. Доволно е само ти да, да, да го кажуваш тоа бум, шек, лайк, денс, ваму, таму. И за, и за тоа имаше коментари, демек, шо е ова бум, бенг, нешто насилство се промовира, а нема врска. Да, мислам, се гледа дека, дека тоа е сосема друго. Да, луѓето што читале стрипој знаат како стоят тие бум, точно, бенг, точно. Кутина во стрипоите. Тоа, тоа, тоа сакав и аз да ти го кажам дека налеку, на, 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 наликуваш на некој движечки лик од некој стрип и тоа е многу убаво. Тоа е тоа, тоа беше поентата, тоа сакав да направиме, иако беше ова замислено за нас сцена, не беше за на... грин скрин со ограничени движења. Му викам јас, ми вика тука ќе стоиш, кога снимавме, и не ке мрдаш многу. Му викам, луѓе, песната не е за немрдање. Аз планирам да рипам таму на сцена, не мислам да... Е, па добро, ти мрдај, ама гледај да не избегаш од... И борав да бидам малце полона, иначе уште забегано ќе беше. Јас сакам да прашам, бидејќи поголемиот дел од државите веќе имаат избрано своји представници за Евровизија, барем за ритамот кога се однесува, сигурно ги имаш чуено, представниците, како годинава во однос на представниците на различни држави, оди тој дел за ритамот, се побрзи песни или пак се песни кои што се помалку брзи во ритам, носталгични, елегични и така натаму, како оди, на каде оди тој стил, што се промовира повеќе? А ти кажам право, толку немам појма кој шо има изваено годинава, дури срам ме фатја малце. Ама не, стварно нема време, а пошто песната пуштивме во последен момент, јас работев на други ствари во меѓувреме и кој ми се јавија дека примија, од тогаш до сега не сме застанати. А, само слушнав Шпанија, имат исто така по-енергична ствар, сега пред некој ден мислам нека одбраја. И тоа многу ми се, ми се бендиса, пошто палат такви работи Евровизијата. Последните години, мислам, имало и, и побрзи ствари, ама многу често има се и балади и ова и она, особено од наша страна, цел живот балади пуштаме. И зато сакав да смениме нешто и се надевам дека ќе смениме, може да не годинава, ама ќе биди нешто, полека, полека. Како оди, како оди до сега во однос на гласањето? Напоменавме дека е до 4 февруари гласањето, се знае како се одвива. Тоа треба да биде преку интернет, дали си со тоа запознат? Тоа е првото прашање и второто, напомена дека нешто друго работиш, дали може да се знае што друго работиш, на што си активен во моментов? Дефинитивно активен сум на, на еден тон полиња, прам, покрај тоа што прам за мен имам неколку песни готови веќе. Чекат, не знам што чекат, денот го чекат, веројатно одамна се спремни, ама никако да му дојди времето. Работам и за еден тип од Индија, кој моментално живе во Америка, му го работам албумот, веќе сме на, на третата песна, мислам. Да, втората завршваме, на третата сме веќе.
снимам видеа еден тон глупости. Човек со мене не си фати работа, се што е врзано со музика, се прам. Не за друго, не оти мислам дека многу ме бива во све, него кеф ми е. Ја сакам работата и се запаѓам со многу ствари. Иначе гласањето, да, се одбива на интернет и овој знам дека многу често му крашнува сајтот, пошто многу веројатно многу гласачи има. Ама кеф ми е што има толка одзив, да ви кажам право, не очекував дека толкава поддршка ќе имам и јас и општо другите. И не очекував дека толку сериозно ќе влезат сите, значи ги гледам, се спонзорираат цело време по емисии, по ова, по она, се вози агендата и тоа ме бендисва, пошто ајде, можда ова ќе поттикни малце страдата и медиумите, да пркни малце ова музиката македонска, оти долго време сме некако така заглавени, но особено сега со коронава, јас мислам горде дека покрај тоа што сега се спонзорираат песниве за Евровизија, ова Супермен на Виктор ќе се спонзорира сигурно за некој продукт во иднина, 100%. Не се сомневам. Знаеш како, особено дека Супермен велам за супа е оригинална. Значи, ако са некој супа да промовираме, ева га ќе мафеам со супите, не е проблем. Ајде да чуеме малку како изгледа акапела Супермен. Че да вземам гитарчето малку. Ајде, нема проблем. Додека... Јас реков ќе се забави човекот. Тука ти е гитарата. Ајде. Не, тука е за секој случај. Јас по навика си ја до мене се. Само гитара имаш, да не имаш и други инструменти, да не сакаш да не ги покажеш. Не, имам јас, само собата позади е малце така хаос и затоа овај дел ми остаен. како бекграунд. Ако го свртам натаму ќе биде хаос. Може повели да те чуеме малку, ајде. Сега малце сум скроз уште запнат, до вчера не можев да зборам, ама ќе пробам. Јас знаев дека денеска ќе можеш да збориваш, затоа се договаравме за денеска. Пред досеќа. Да, буквално вчера почна да ми пушта полека грлото, иначе до вчера бев запнат, до тука бидвам. И преје му си скашлав на Телма на емисија Сабајле бев. Исто така онлайн, и ме дај да запеш, ајде, си скашла. Добро, и кај на себе си скашла, ама пред почетокот, ајде. Да. I can walk, I can talk, I can move, I can fly, I can try. Can move like this, fly, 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 fly. Can make your desire, yes, I can jump in the fire. I can play with your knees, I can play with your body. I can boom, boom, bang. I can bang, bang, boom. I can ring, drink, think. I can do everything. 'Cause I'm a Superman. I'm a Superman. Многу дерење ми дојде за ритмата некако. Ама одлично, одлично ова изгледа. Ова вака мене вака многу вкусно ми изгледа. Остај ти, имаш направено ти вака еден преглед како ќе изгледа ни социјалните мрежи кога треба да се гласа и како може да изгледа вака во живо. Супер, па и вака да поидеш до на Торино, мислам дека... Да ти кажам право, не, буквално ја немав со гитара пробано и мене ми дојде некако како да го имам ова, она, мислено нешто, не знам, ми е ново, ми зазвучува, само треба да му ги, пошто таму е електронска музика, нема многу акорди. Треба му приклам уше некој и можам да му направам акустична верзија за мерак ќе види. Ми се бендисва. Ако појдеш во Торино, знам што ќе направиш ти ако појдеш во Торино, се ми е јасно. Виктор, јас сакам да те запрашам и во однос на македонската музика, сам напомена дека треба одредено раздвижување. Имаш ли некоја идеја како тоа раздвижување, фестивал или некои надпревари кои што се од типот каде што ти учествуваше и беше победник? Што треба за да се раздвижи македонската сцена за забавна музика, бидејќи очигледно треба нешто, има многу таленти, но ете, за жал, тие не можат да дојдат до израз.
Па да, да, треба покер работи да се прат. Тие шоуа шо, како Идол шо беше на времето, се супер за промоција на млади таленти. Е сега, то не значи дека тие подоцна ќе направат кариера, како шо и видовме, ама како и да е, супер се за промоција и то ги потикнува и другите пејачи да работат нешто. Исто мислам дека е многу битно, многу, многу малце има соработки во држава. Никој со никој не соработва, сите мислат дека се најаки и сите се на некој друго ниво и никој за нив не е, као се вика, има некој его, многу мала држава сме, ама колку сме, персене, тоа е чудо некој за некој работ. Сите се знаеме и никој со никој не соработва и после нема музика, нема ова, нема она, нема бе брат. Ти треба да потегнеш и да направиш нешто. Јас се чудам со младите, ај повозрасните како било, можда нетјат, можда направиле нешто што направиле па сега не се замарат. Ма младите ти да му понудиш на било кој од младите нешто да соработка, ќе добиеш муавет од стилот да прашам својот продуцент да го прашам својот менаџер, кој продуцент веќе ме ти. Значи, направиш нешто, после ти имаш продуценти, менаџери и така натаму. Окей, ама не соработват луѓето. Не знам зошто има некоја стега тука во она и се надам дека ќе олабајме, пошто греота е. Има многу талентирани луѓе има во државата. Греота е така да стои. Еве, пример, народната музика си функционира. Си соработват, си свират, си пеат, си уживат луѓето. Овие, од забавното некако, шо знам, не знам шо е работата. Ајде, да ни кажеш ти со кого соработуваш? Јас, да ти кажам право, имам порудено соработки на еден тон луѓе овде, ама како што ти кажа, зато ги знам одговорите, ствари. Иначе, најчесто се соработвам со Илија Кьосевски од Штип, тоа е исто композитор, пееше едно време, кратко, исто на Макфест има настапувано. Поздрав до Иле. Еве, Дојчин со, не знам, Зоран Алексич од Кавадарци, со него направихме другата во тебе, шо беше ептен слуша на едно време. Има еден тон, има луѓе, само шо пак се малце, разбираш. Не е то, треба да има многу, треба дуети, треба, со композитори ќе соработваш, ама со пејачиве треба, сака дуети, сака соработки, сака контрење малце. Да направиш кој американците шо прат, ќе го изгибаш некој во песна, ќе ти врати, па ќе се крени некоја галама во ситуацијава, ќе се вмешат медиуми ова она, сите добиват од приказната. Јасно. Ама нема, тука не сме такви, мислам, немаме таков пазар, да речем. Каков беше одзивот во Битола, во твојот роден град и градот каде што живееш, по однос на тоа дека си евентуален представник на Македонија на Евровизија? Како реагираат луѓето? Многу ми е јако што многу голем број од битолчани поддржаа, што не е својствено за Битола. Битола сме малце така крути по то прашање. Ама овај пат стварно има многу што поддржаа и нормално најгласните што се против се исто така од Битола. Демек, пошто битолчанец, ме разбираш, ние не оти се знаеме, ама пошто битолчанец и тие треба да кажат. Дури оди дотаму муаветот, пример, ме постират на некоја руска страница или романски или не знам каде и клават демек дали е ова потенцијалниот демек, ова ни е омилената песна, бла бла бла, од македонскиот избор, ова е одлично, и коментари супер од странци, имаш битолчанец, од оздола што ти вели не, јас сум од таму, и ова, демек, јас сум од Битола и ова е катастрофа, демек, јас ќе ви кажам, вие не знаете таму. Абе, субјективно е, брат, окей, ако не ти се бендисва, са нормално да не ти се бендиса нешто, ама. За луѓето, ако си фалат таму, нека си фалат, нивна работа е. Многу... Не, тој од тука ќе ти се јави, ќе ти кажи. Нема ти што да кажваш таму. Јасно. Многу ме интересира, Виктор, што очекуваш, е, има уште малку до гласање, во песнава ти е топ, знаеш дека имаш многу повеќе позитивни отколку негативни коментари, така. И на вистина е тоа така. Што очекуваш, еве? Победуваш, одиш во Торино, дали потоа овој стил на музика може да биде одма десна рака до тебе за понатаму, за да едноставно кариерата твоја да направи бум? Па, да ти кажам искрено, од секоја сум имал големи планови во животот, неш, како викат,
сонвај онака што подалеку можеш, ако сонваш да достигнеш Плутон некада, онам Дженем по Вселената, што знаеш, може ќе стигнеш негде до месечината, разбираш? Браво. Ако сонваш да дојдеш до месечината, максимум што ќе стигнеш е до облаци негде и толку. Како и да е, стално сум имал некој соништа и не научен сум, малце ми се онаква тука, ми се косат гледиштата на момент, ама тоа е супер. Научен сум да не очекувам премногу за да не се разочарам, а во исто време сум научен и да сонвам многу. И сега тука е малце дилемата, ама мислам дека со ваква песна како Супермен едноставно нема граници на приказната, ако ова излези во Европа, колку и да има луѓе што не го сакаат, тоа исто како што имаше луѓе што не ја сакаат Гангам стајл, или како што не го сакаа Джастин Бибер на времето кој излезе. Еден тон имаше покет дислайкој Джастин Биберот, од лайкој што имаше. Ама пак е Джастин Бибер на крај на денот. Да не дека сум јас Джастин Бибер, далеко од тоа, ама би било супер кога ова би излегло негде низ Европа, стигат многу пофалби од странство. Знаеш, некаде во Европа или на Запад, еден ваков хит може да им ја смени кариерата на многу музичари, и еве доколку тебе би ти се сменила кариерата, дали би ставил некој надимак, некој прекар на твоето, на твоето име, да речиме? Зошто Вик Супермен? Ако Супермен ми ја напре кариерата светска, па ќе се крстам Супермен. Сега тоа е тоа. Тоа е тоа. Секако немам прекар, нека ме викат Супермен, и тоа е, се ќе му прек. Ама не, далеко е тоа, ама дај Боже да тргни натаму работата за името, и 10 ќе смениме ако треба, не е проблем. Пред крајот од разговоров, јас ќе те замолам и нешто друго освен Супермен да чуеме од тебе доколку си во можност. Една покана еве, бидејќи сме комши, отворено е студиото. Ако знаеме дека си ти победник, и да не си победник, пак да ни дојдеш тука на гости во Прилеп, јас верувам дека Прилепчани навистина ќе го дадат гласот за оваа песна Супермен, која што се надевам дека ќе победи на овој македонски избор. Јас само да го информирам Виктор, значи изминативе денови каде и да поминеш низ Прилеп, Се слуша Супермен, звукот на оваа песна, и јас секогаш те начекував каде што викаш бум бум, и тоа ми ја станува бум бум каде што маваш тука со раце, и во моментот иди да мавниш да удриш. Да, си викаш види го размавано. Да. Ајде те чуеме со уште нешто, па полека ќе си превршиме така. Што да направиме, нешто странско или македонско нешто? Што мислиш ти? Направи едно странско, па малку ќе пуштиме Супермен да поводи тука во етер, да се одмориш малку, па пак ќе направиш нешто македонско и така. Може? Може и така може. Само што да направиш? Савајле свирев нешто од Стинг на Телма. Сега да направиме нешто друго. Само шо, да не се, пошто сум малце заритнат, да не се заевам пак. Ај пошто на Джастин Тимберлек му било роден ден денес, така ми информираја овде. Пошто сум му личел на Джастин Тимберлек, роден ден му било. Ај сега ќе маниме една од него, вака чисто за... Ајде. Да се подсетиме на идолот, таја шо ја пее. На три. Ако може да изгледа. Ствари мало миксиќе ги е направил, така да си лапилет и песни. Hey girl, is he everything you wanted in a man? You know I gave you the world. You had me in the palm of your hand, yeah. So why your love went away? I just can't seem to understand. Thought it was me and you, baby. Me and you until the end, but I guess I was wrong. Girl, wanna think about it, don't wanna talk about it. Just so sick about it, can't believe it's headed this way. So confused about it, feeling the blues about it. I just can't do it without you. Tell me, is this fate? Is this the way it's really going down? Is this how we say goodbye? Should've known better when you came around that you was gonna make me cry.
Now it's breaking my heart to watch you run around, cause I know that you're living a lie. That's okay, baby, cause in time you will find what goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Yeah, what goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Mario, opäsni na film festivo pero prilep joys. Goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Yeah. Hey. I want to get away. I wanna fly away. Yeah, yeah, yeah. I want to get away. I wanna fly away. Yeah, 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 yeah. Bravo. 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 Koza za ritnado. Одлично. Че го одмориме малку сега, слушаме малку Супермен, одмори се и малку подразмисли која македонска песна вака ќе отсвириш, уште некој сегмент да доловиме од тебе, искашлај се овде е дозволено, не си на Телма, слушаме малку Супермен. Ајде. Нема шанси човек вака да ја слуша и да, а да не речи дека е заразна. Дали размисли што ќе отпееш сега? Да ти кажам право, размислив ништо за занесов со песната малце. Ја немам смирено, се ми дојде некако интересно како да треба да клам гитарче внатре во мавет. Иначе можеме да направиме нешто забавно македонско, а можеме што знам, можеме пример за нас од Break да направиме. Ајде. Супер. Колешката вика најдобра. Ја слушнав, ја слушнав. Абе, знај човеко, разбираш, ке мани нешто кај шо такат луѓето иначе, нема поем. Оставам сто типа пред себе, а не знам кој сум јас. Ти дозволувам да ме лажеш, да раскажеш приказна за нас. Приказна, приказна, приказна за нас. Па-па-па-па-па. Не можам да разберам, а барам одговор. Ти ме лажеш без да кажеш еден звон и без да знаеш правиш, да се чувствувам ко да не сум живеел ни еден ден. За нас, за нас, ко да не сум Некогаш дозволувам само за момент да ми влезеш во сон, за да се измиеш до чиста љубов. Една друга приказна за нас.
because na, because da na na na. Na malo si iskašla. I ovdje si iskašla. Ne možem da razberam, da varam oko moj. Ti me lažeš bez da kažeš jedan svoj. I bez da znaješ pravić, da se čuvam ko. Kovane su žive jedan sve. Za nas, za nas, za nas, za nas, za nas, za nas, za nas. Прекрасно, да знаеш дека уживавме, навистина прекрасно. А вика, вика, многу се глупирам. А замисли во Торино ако стигне тоа што правиме. Не, јас го канам на пивофест. Годинава ако се одржува пивофест да ни бидеш гостин. Дај Боже, ќе ви дојдам. Неам дојдено, реално пошто не пијам алкохол во живото и никогаш не знам, не сум имал можност да дојам нити како изведувач, нити па како гостин, стално негде сум или нешто се дешава. Плюс тие се годат тие периоди летни де со настапи со Васона. И неам до сега, неам дојдено на пивофест ниеднаш. Што значи би било супер... Да си дојдеш и да се опуштиш. Да. На крајот на разговорот, Виктор, ајде вака едно твое обраќање сега до публиката, до фановите. Не, само така не. Драги мои фанови. Не, на крајот навистина уживавме во разговорот тука со колешката и ти посакуваме успех, па еве Супермен ако победи, јас велам суперно и ако не победи, навистина останува хит, еден огромен хит кој што ја освежи музичката сцена овде кај нас. Горде, дали се сложуваш ти? 100% се сложувам. Супермен има големи шанси, за Македонија не зборуваме, зборуваме за странство, за европската и светската сцена. Ти посакуваме се најдобро, се надеваме дека енергијата од оваа песна ќе биде препозната од македонските гласачи, бидејќи станува збор за гласање, да гласаат за тебе и да биде Македонија представена во најдобро можно светло. Јас искрено се надевам дека ќе ја препознат енергијата, позитивната енергија што сакаме да дојсиме уствари и дека ќе одиме конечно на Евровизија со нешто повесело и со некој ко мене вака мрднат што може да излези на сцена и да направи хаос. Мислам организиран хаос, не хаос во смисла да се партал да се направи. Значи кизне колку придружни вокали ќе имаш? Кои нема да се појават таму. Ама ќе бидат околу тебе, сигурно. Вокали, ама знам дека ќе имам танчери и танчерки сигурно и знам дека го имам сето тој спланирано како би изгледало и како што се би правеле на сцена и како максимум би ја искористиле целата приказна. И знаеш, кога ти е цел живот нештото како сон, како идеја, кога го замислуваш уште кога ти се поклопи музиката да можеш да го изведиш нештото. За мераке, јас ептен би ми било кеф кога би ја имал таа можност да го направам. Тоа ти убое и после 10 години дома, ма тоа ќе имам 40, така. Не знам дали ќе можам да рипам толку многу. Сега така. Знам дека можам и мислам дека можеме да живниме малце и публиката таму и тукашната цела музичка продукција и да почнат да се прат вакви понови ствари. Мислам, светот е скрос напред заминат и од ова дури, ама... Треба да движиме работата и треба да правиме малце попозитивни работи, оти ептен сме влезени со жалопојки и супер е тоа. Мислам, ја сакам да ги пеам и сите работи, ама малце да смениме, разбираш. Така. Да биди како што треба работа. Да имаш еден убав, пријатен ден, верувам дека уживаше во гостувањето во нашата програма. Поддршката од Радио Пеле ја имаш во секој случај, не само за оваа песна и за се она што ќе го работиш во иднина. Еве вака јавно те покануваме да ни бидеш гостин во нашето студио и тука малце да направиме еден џумбуш, радио џумбуш. Има убав ден, Горде. Фала ви многу. Да, посакувам се најдобро. Се најдобро и успех во иднина. Фала ви многу, ептен убав муавет, особено дека вака
со диалектите си се годиме. Само е кеп на човек да си збора лабаво, значи не мораш да мислиш зборовите сега да не... Така е, така и Башка, во Телма еднаш се искаш ловде 4 пати 5. Гроз, значи слобода човек да кашлаш рајат. Поздрав до Битола, поздрав и до тебе. Ние слушаме Супермен, Виктор Апостоловски, бум бам бем бем на 96.8. Can do everything, 'cause I'm a Superman. Superman, 'cause I'm a Superman. Superman, 'cause I'm a super Superman. Super, I can joke, I can smoke, I can dig, I can talk, I can ping, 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 I can pong, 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 I can move like this, blah, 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 blah. I can fight with your father, yes, I can be with your mother. I can play with you, baby, yes, I can play 'cause I'm crazy. I can boom, boom, bang, I can bang, bang, boom. I can ring, dream, think, I can do everything.